Премиерот Димитар Ковачевски и министерот за транспорт и врски Благој Бочварски им ги доделија клучевите од становите во новата социјална зграда на 28 семејства од општина Виница. На примопредавањето на становите, премиерот Ковачевски нагласи дека ова е прв објект за сместување на социјално загрозени семејства во Виница. За неговата градба инвестирани се над 75 милиони денари од буџетот на Министерството за транспорт и врски. Објектот располага со три ламели, со станови, со површина од 36 до 50 квадратни метри. Има и две деловни простории од по 60 квадратни метри. Денес ја делиме среќата со 28 семејства од Виница кои започнуваат да живеат во нов дом и започнуваат ново поглавје во своите животи. Денес наши сограѓани добиваат нови домови каде ќе ја градат својата иднина и ќе ги реализираат своите соништа. Нивната радост е и наша радост, бидејќи ги исполнуваме очекувањата на граѓаните преку нашите политики, градејќи квалитетен живот за сите на секаде низ државата. Оваа влада е посветена да реализира проекти од животна важност, проекти со кои правиме разлика во секојдневието на нашите граѓани и проекти со промоција на пристапот на еднакви права за сите. Од 2017 година до сега се доделени станови во Струмица, Гостивар, Македонски Брод и Пробиште. Денес сме тука во Виница, а следни се градовите Свети Николе, Емиркапија, Гевгелија. Завршени се и социјалните станови во Неготино и во Велес, а во тек се финалните градби на Девар, Бутел и Кочани. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски нагласи дека во изминатите 6 години се изградени поголем број станови, што е успех во стамбената политика во државата, а така ќе се продолжи и во наредниот период. Навистина имаме голема и силна офанзива во делот низ градбата на социјалните стамбени згради низ целата држава, на целата територија. Денеска имавме убав момент на распределба на овие станови во Виница, следно ќе биде распределбата во Свети Николе, потоа продолжуваме во Неготино, во Гевгелија, во Демиркапије, каде што стамбените згради се веќе готови. Ќе продолжи понатаму завршувањето на стамбената зграда во Велес, во Скопје, во Бутел, а една од следните инвестиции на акционерското друштво преку владата ќе биде изградбата на новите стамбени и социјални згради во Штип, во Прилеп и во Сарај. И со ова очекувам дека овој прогрес кој што го работиме, овие реални политики кои што даваат можност за подобар и поквалитетен живот на нашите граѓани, за подршка на граѓаните, ги даваат секојдневно резултатите. Министерот Бочварски додаде дека распределбата на становите се прави со транспарентна и отворена постапка, достапна за сите граѓани. Во неа учествувале повеќе служби од центрите за социјални работи, од Министерството за труд и социјална политика, како и од Министерството за транспорт и врски.